Алијансата за позитивна Македонија објавува дека по собирањето на потребниот број потписи ја отпочна процедурата за регистрација на партијата Алијанса за позитивна Македонија. На следните вонредни парламентарни избори, Алијансата за позитивна Македонија ќе настапи како политичка партија. Алијансата за позитивна Македонија го поздравува распуштањето на парламентот и распишувањето на вонредни парламентарни избори 2014. Сметаме дека ова е признание на целиот парламентарен состав за немоќта да ја води Република Македонија и нејзините граѓани напред. Ние сметаме дека во наредниот период пред Република Македонија и сите нејзини граѓани стојат огромни предизвици што само по себе бара јакнење на капацитетот на парламентот и избор на нови пратеници кои ќе ја вратат довербата кај македонските граѓани. Почитувани, Алијансата за позитивна Македонија е подготвена да даде максимален придонес во севкупните реформи во земјата на тој пат. Сметаме дека најголемите предизвици за Македонија се невработеноста и иселувањето на младите луѓе. Овие се тешки проблеми со несогледливи последици. И затоа е потребно рекомпонирање на парламентот, нова енергија и обединување, а не понатамошни поделби. Објавуваме дека Алијансата за позитивна Македонија ќе предложи проект за 100.000 нови работни места во сосема нови фирми во Република Македонија во следните 2 до 4 години. Алијансата за позитивна Македонија го нуди овој проект на граѓаните на Република Македонија и на сите политички субјекти околу кои можеме да изградиме единство. Алијансата за позитивна Македонија на граѓаните на Република Македонија ќе им понуди договор и ќе се обврзе дека како дел од идната власт ќе создаде услови за 30.000 нови работни места во сосема нови фирми во првите 365 дена. Почитувани, Алијансата за позитивна Македонија нема да поддржи ниту еден од предложените кандидати за претседател на Република Македонија. Алијансата за позитивна Македонија ги повикува своите членови, симпатизери и сите македонски граѓани да излезат на претседателските избори и да гласаат по сопствено убедување. Алијансата за позитивна Македонија има намера со своето дејствување да ја врати вербата во институциите кои мора да работат во полн уставен капацитет. Во моментот Алијансата за позитивна Македонија, во Алијансата важи одлуката дека на престојните вонредни парламентарни избори ќе настапиме сами. Сега тече предпредизборниот процес, така да некои прашања се отворени, за понатамошните наши делувања ќе информираме повторно.